Доколку општина Чаери припадне на алтернатива за да предложи кандидат за локалните избори, тогаш тоа би бил Беким Сали, откри синоќа во Клик плюс Скендере Џепи од оваа партија. Он мендој че куртулен ди комисионе доекен пар баз е пара кандидатин, е дюта фучија политикен е вен, еда е трета балансими и фучиве политикет коалиционит на район зонале, па. На район зонале. Тоа то, три елементи дутиен шум трансишме. Еда, не се кто бесочес докет фара проблем, та ариен, момент че ариен, кто атер, таш пофлясун бас интенцијс тиме, Чаири до итакон альтернатива. Името на Беким Сали се разликува, вели Зеди, додавајки дека не сака да го подцени ниту другиот кандидат кој кружи во јавноста, председателот на огранокот на Алијанса во Чаир Зуди Кока. Иако Алтернатива отворено го изнесе името на нивниот потенцијален кандидат, коалицијскиот партнер Алијанса за албанците не потврдува ништо. Не добивме одговор ниту на нашето прашање дали Беким Сали е прифатливо име за нив. На локалните избори најдобрите кандидати ќе бидат од коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива. Во однос на коалициите за октомвриските локални избори, Реџепи рече дека во првиот круг Алијанса за албанците Алтернатива нема да коалицира со други субјекти. Во вториот пак ќе се разгледа заедничкиот интерес за изборната програма, иако за овој круг Зејди е скептичен околу можната соработка со, како што рече, ВМРО која не излегла од кожата на груевизмот и СДСМ која ги изневерила гласачите. Он персоналист нукшо мунци че коалициони Алијанса за Поранешниот генерален секретар на Алтернатива посака да не се прават грешки во рамките на коалицијата Алтернатива Алијанса за локалните избори. Убеден е дека ќе победат во албанските општини, вклучувајќи ја и Чаир, општина за која вели дека никогаш немал аспирации да стане нејзин градоначалник.